Додека власта губи време за сешто, јавниот и државниот долг за само три месеци порасна за цели 620 милиони евра, изнесе денес опозицискиот лидер Христијан Мицковски. За три месеци само, од 30 јуни до 30 септември, јавниот долг е зголемен за 400 милиони евра, внимавајте, 400 милиони евра, 400 милиони евра, а државниот долг е зголемен за 420 милиони евра. Тоа се нови 650, 660, 670 евра по домаќинство, потрошени ваши пари. Тоа е важно. Во однос на новиот сет економски мерки за ублажување на кризата, Мицковски изјави дека со некои исклучоци, тие и овој пат не биле во функција на компаниите и граѓаните. Единственото кое што го поздравуваме е што конечно прифатија да сите оние предпријатија, јавни предпријатија кои што се занимаваат со водостопанска дејност, тука ги вклучија и пречистителните станици и канализациите и така натаму, да добијат цена на електрична енергија која што ќе биде, еве како тие нарекуваат, повластена.